По речиси 2 години власт, градоначалникот на Скопје дури сега се зафати со работа. Почна со масовна акција за чистење на диви депонии во главниот град во сите општини. Рече дека чистиот град е нешто што сите го заслужуваме, иако малку забави со својата работа. Чистиот град е нешто што прво го заслужуваме, меѓутоа нешто што и секој од нас поединечно одговорен. Просечно во градот Скопје во 2018 година еден граѓанин произведува 408 килограми ѓубре годишно, што е за 8% повеќе во однос на 2017 година. Во акцијата учествуваат администрацијата на предпријатијата и општините, студентите од сите универзитети, потоа представници од невладиниот сектор како и средните и основните училишта. Од комунална хигиена велат дека целта на акцијата е подигнување на свеста кај граѓаните за штетноста од несовесното постапување со отпадот и опасноста од создавање на диви депонии, што е директна закана за сите нас. Нашата намера и желба е граѓаните да сватат дека секој од нас преку својот однос и своите постапки сноси лична одговорност за заштитата на животната средина и дека секој може да придонесе да живееме во поубава и поздрава околина. Вице-премиерот за евроинтеграција кој се приклучи кон чистењето рече дека метлата која влегла во политиката, политичарите треба реално да ја искористат во пракса. Бидејќи метлата влезе во високата политика, сакам јас да испратам еден апел до политичарите дека треба да се фатат и за ова вистинската реална метла за да можеме да се соочиме со реалните проблеми на граѓаните. Помеѓу двата изборни круга локалните власти почнаа секој ден да посетуваат по една дива депонија во Скопје. Од друга страна граѓаните се жалат на работата на градоначалниците, велат дека се незадоволни за што на што го ветиле не го исполниле. Сите општини. Ќе поеш нешто да бараш, тоа е за сега така и се бориме сега за, знаете, за името, за ова, за она, а за најосновните работи никој ништо не работи. Проблем има секако. Првенствено има дупки, шактине, колку сакате. Има проблеми, ама не се гледа некој ефект или резултат. Засилената активност на терен во очи на гласањето следува откако СДСМ изгуби 55.000 гласови и тоа во првиот круг од председателските во однос на локалните избори.